Денеска се одбележува Меѓународниот ден на мирот, 21 септември или познат како Светскиот ден на мирот. Овој ден е прифатен од Обединетите нации и е основан дури од 1981 година. Затоа дали нашето општество живее во мир и што која порака всушност ја носи овој ден, ово утро разговарам со Ана Битолјану, мировен соработник од Мегаш. Добро утро и добро дојдовте во нашата емисија. Добро утро и благодарам за интересот за Светскиот ден на мирот. Која е пораката која што ја носи овој ден, односно која е целта на овој ден? Може би е најдобро да за овој ден размислуваме како момент во кој што треба да се застане и да се види каде и како живееме и како, впрочем, сакаме да ја градиме иднината, како можеме да замислуваме иднината на овие простори или било каде во светот. Генералната порака е да се обрне внимание на насилството околу нас, на конфликтите, на некои здружени акции и што би можело да направиме во правец на делување и на градање подобро општество, подобро живење за сите. Дали сметате дека нашето општество живее во мир? Далеко сме од мир, особено од она што би требало да го подразбираме под мир. Тоа не е само отсуство на чести и конфликти со висок интензитет. Практично треба да размислуваме околу сиромаштијата, околу социјалната неправда, околу различни дискриминации кои што ги приметуваме, но не реагираме, па и за оние кои што не ги гледаме или се некаде далеко од нас. За загаденоста, за севкупното живење кое станува се потешко и све понесигурно. Кои активности ги спроведувате по повод Светскиот ден на мирот? Повеќе училишта од цела Македонија се вклучени во проектот за мировно образование. Они училиштата определуваат кој тип на активности им е најзначаен за одбележување. Тоа значи дека во нивната средина нешто што е најпотребно, што треба да биде највидливо, некој проблем кој што треба да се отвори. Имаме различни активности. Во Велес има голем марш по улиците на Велес кој што го изведуваат повеќе училишта. Во Скопје има два помали марши. Имаме средба на ученици со Народниот правобранител околу дискриминација на учениците во средните училишта и мал разговор околу тоа. Повеќе ликовни литературни активности, но пред се она што ни е важно е со децата и младите да се разговара што е мир за нив. Децата да бидат прашани, а не да се стигне до нив со нешто, некоја дефиниција за мир или нешто што возрастните сакаат да го пренесат како идеја за мир. Секој човек без оглед на возраста, дали е дете, дали е возрасен, има некоја идеја што е мир за него, што е потребно и каде гледа кои се проблемите во средината во која што живее. Велите дека треба да бидат прашани всушност за нив што значи мир. Може ли да не споделите некое искуство како они размислуваат на оваа тема, што е за нив мир? Повторно би требало да зборувам во нивно име, би преферирала да ги прашаме децата директно. Меѓутоа, одговорите се различни. Од повеќе разбирање и повеќе поддршка од возрастните или, например, да не се реагира толку со обвинувања околу нивната апатија, незаинтересираност, константна употреба на телефони и така натаму. Но пак, повторувам, најдобро е нив да ги прашаме. Од нашите некои искуства често тие линкови на директна комуникација треба да бидат засилени и тоа е исто во функција на градење мир, да ги слушнеме оние групи на кои што нешто се однесува директно самите да зборуваат за себе. Има ли некој кој што е одговорен за мирот во едно општество или, пак секој од нас како поединец е одговорен и придонесува за тоа? Што ви мислите? Тоа ви е многу убава поента. Би кажала дека у суштина треба токму тоа да го засилуваме, чувството дека сите сме одговорни, никој нема да го направи за нас. Ниту некој е покомпетентен од нас самите за делување. И денеска исто така добар ден да се замислиме што сум направил последно или што правам денеска или што можам да направам утре за да ни биде подобро, да препознаам некоја неправда, да подржам некого, да упатам или реагирам на нешто што се случува, да покренам некоја иницијатива. Може да биде и нешто големо, може да биде и нешто сосема малечко на ниво на местото каде што се живее, зградата или на селбата. Воопшто не мора да бидат некои грандиозни, амбициозни активности. Фактички мал чекор може да направи промен, односно да бидеме културни со некој водено да му помогнам и на тој начин би придонеле. Токму така, се она што ни недостасува, некаква емпатија помеѓу луѓето, некој чувство дека упатуваме стварно грижа за некого или кога го прашуваме како е, стварно сакаме да слушнеме како му е на таа особа или на подредена група. Пред самиот крај сакам да напоменаме нешто за Мегаш, односно мировната програма започна во 2011 година, чинам, во три, како пилот проект во три средни училишта. Подоцна веќе не е пилот проект и чинам повеќе трае од десетина години. Дали функционира таа мировна програма?
токму така. Програмата е сега во некоја фаза на стабилност и имаме околу 20 училишта вклучени кои што стабилно изведуваат активности. Она што е важно, би рекла дека наставниците и наставничките се препознаваат дека им е важна и одговараат на нивните потреби. А потребите се да бидат поддржани во она што инаку го работат со учениците во тие реагирања и менување на училишната клима. Меѓутоа сега со чувство дека се заедно, дека припаѓаат на една поголема група некаде и дека не се осамени во таа своја борба за поинако вредностно втемелено образование, во образование во кое што се вклучени учениците, во донесување одлуки, училиштата кои што се прилагодуваат и растат согласно потребите на учениците, а не како модели во кои што треба да се вклопат сите деца. Така што се јавуваат постојано училишта, но и сами наставници и наставнички да бидат вклучени и некаде не радува. Веќе воопшто не мораме ние да одиме на состаноци да се обидуваме да вклучиме, одговараме на потребите кои што се на теренот. Значи не се јавуваат и доаѓаат и на тој начин се шират училиштата кои што се вклучуваат во програмата. За крај, иако од разговорот можеше секако да се извадат заклучоци, односно да извадат сите оние кои што не гледаат, би сакал уште еднаш да дадеме апел не само на овој ден, туку општо како да се однесуваме за да придонесеме за мир. Да. Па пред се да размислуваме околу собствената улога, да се трудиме да ги разбереме нештата кои што се случуваат, имаат корени зошто се такви какви што се, вклучително и насилството, и некаде тука е поентата на охрабрување да реагираме. Земјите најчесто слават државни или религиозни празници, а ова е празник кој што би требало да не засега сите, што би требало да ги надмине сите овие поделби. Меѓутоа, не како празник за празнување, туку празник како повик за активност, како повик да се обидеме да направиме нешто. Да. И можеме и да се чекираме од 21. септември до следниот онај, да видиме што сме направиле. И благодарам многу за разговорот овој. И благодарам и вас. Разговаравме односно ова последно вклучување на лице место беше по поводот светскиот ден на мирот и се надевам дека ја извлековте пораката, односно пораката е да не се шири омраза и насилство и дека со секој мал чекор, почнувајќи од самите нас, можеме да придонесеме за мир во општеството.